Здравството во наредните 10 години нема да мрдне, без разлика која власт да дојде. Тоа е до толку девастирано, до толку дојдено до дното, до толку се партизирано и ретки се, нели, лекарите што останаа стручњаци во јавното здравство. Сега, реално, приватно здравство, да, им ги собраа сите, меѓутоа не може секој пат да си дозволи 5000 евра да даде на врата за да може да се лекува. Не, вчера Таравари вели сакале да се враќаат од приватно во држава. Абе, сега они го викаа тоа и од времето на Тодоров го викаше, па после го викаше Филипче, па гледам никој не се врати, ретко некој да се врати. На плата што ја зема таму, мислам, смешно е да се врати тука за платите што ги земаат. А второ, што партиските списоци играат клучна улога. Па сега не се вработува тој што е способен и што си ја знае работата, туку се вработува тој што е на список. Правиме, нели, администрација, потпишувам, туку лечиш пациент. На тој пациентот тебе му зависи животот утре. Е, додека од тука не почне, барем малку од малку да се менува, ја мислам дека здравството нема да мрдне.